Трансплантации на одредени ткива и органи ќе се вршат и во приватните клиники во земјава. Најавниот оглас на Министерството за здравство ќе може да се јават сите заинтересирани клиники. Само 30% од пациентите ги добиваат органите за трансплантација од блиски роднини, останатите 70% чекаат од Националната или Интернационалната банка на донори. Министерот Филипче вели дека се трошат и до 10 милиони евра за праќање на пациенти на трансплантации во странство, пари што сега можат да се заштедат. Кај нас се прави трансплантација на хематопоетски клетки и се прави трансплантација на бубрез. Немаме трансплантација на срце, немаме трансплантација на цангдроб, на панкреас. Сметам дека треба сериозно да работиме да ги надградиме нашите капацитети и знаење на нашите доктори. Сериозно го разгледуваме моделот како да профункционира кадаверичната трансплантација. Веќе правиме еден правилник во Министерството за здравство, кој што сите листи на чекање ќе бидат под Министерството за здравство. Ние ќе имаме увид точно кој пациент за кој орган е кандидат.